Денес политичката партија Левица поднесе кривична пријава против службено лице, избран или менуван функционер во влада, поточно против претседателот на владата, за сторено политичко кривично дело од кривичниот законик, кој што се однесува на загрозување на уставниот поредок. Имено, кривичниот законик во делот на антидржавен криминалитет предвидува дека граѓанин на Република Македонија кој ќе ја доведе Републиката во положба на подчинетост или зависност од друга држава, го сторува ова кривично дело. Во наводите на пријавата се повикуваме на официјалните изјави на премиерот и на премиерот на Грција. Сметаме дека на средбата која што се одвива на 17 мај, со прифаќање на ерга омнес решение и со давање де факто признание дека на странски државник, дека ќе се стори се што е во моќ на премиерот таа идеја да стане официјална државна политика, Република Македонија и се подриени нејзините меѓународни позиции во преговарачкиот процес и е нанесена штета, односно е доведена државата во зависност од позиција на друга држава. Сметаме дека во пријавата бараме распит на пријавениот и понатамошно процесуирање на случајот и известување. Ја задржуваме можноста, како дознаваме нови наводи, да ја прошириме кривичната пријава, особено против шефот на дипломатијата, односно министерот за надворешни работи, кој што исто така самиот призна дека тој го подготвувал сето ова, што е квалификационен облик на делото, односно упатува на здружување и организирање за ставање на Република Македонија во зависна положба од друга држава.